Добар ден, Пладневни вести на Канал Плюс. Еве дел од содржините во него. Во програмата за зачувување на природата се вклучуваат општините долж река Брегалница. Се очекува повикот за предлог проекти, а секоја општина ќе може да реализира по еден проект. Останува екстерното тестирање, но нема да има намалување на платата на наставниците, кои имат најголемо отстапување во оценувањето. Отстапките ќе бидат пречка за нивно напредување во кариерата. Двајца заболени од туларемија се евидентирани во општина Лозово. На истокот не е утврдено присуството на ова заболување, но лекарите апелираат за зголемено ниво на хигиена и предпазливост. Општините се подготвуваат за дератизација. Општините од Брегалничкиот слив да се вклучат во програмата за зачувување на природата во Македонија. Наскоро ќе биде објавен повик за предлог проекти на општините од Брегалничкиот слив. Секоја од овие општини ќе има можност да реализира еден предлог проект кој ќе ги исполнува критериумите на повикот. Како дел од активностите на програмата за зачувување на природата во Македонија, која директно поврзан со подршка на локалните заедници и единиците на локалната самоуправа, ќе има јавно објавување за предлог проекти на Брегалничкиот слив. Секој од општините ќе има можност да реализира по еден предлог проект, кој ќе ги исполнува сите критериуми. За појаснување на сите учесници, програмата организира инфоден и сите заинтересирани општини можат да дојдат на 17.3 во 11 часот во салата за состаноци во општина Виница. Од туларемија се заразени неколку лица во село Каратманово во општина Лозово Штипско. Официјално станува збор за 2 случаи, но неофицијално бројот на заразени е поголем. Туларемијата е примарно заболување на голем број видови диви глодачи. Симптомите на болеста се треска, интензивна главоболка и општа слабост. Од туларемија се заразени неколку луѓе во селото Каратманово во општина Лозово Штипско. Официјално станува збор за 2 случаи, но неофицијално има многу повеќе. Во средината на февруари Институтот за јавно здравје соопшти дека добиле 3 пријави за докажан причинител на заразна болест туларемија кај 3 лица од Скопје, но не е докажано постоење на епидемиолошка врска меѓу нив. Почетокот на симптомите кај првиот случај се бележи во средината на декември 2014 година, а последниот случај дава податоци за појава на првите симптоми пред 2 месеца. Туларемија е акутна инфективна болест од која заболуваат и луѓето и животните, а причината е бактерија. Станува збор за примарно заболување на голем број видови диви глодачи, од кои незначајни се домашните и полските глувци, зајаците, стаорците, водените старци. Домашните животни поретко заболуваат, а природна инфекција утврдена кај овци, мачки, кучиња и свињи. Човекот може да се зарази од туларемија по сите познати епидемиолошки патишта на пренесување и доволен е директен контакт на кожата или слузницата со ткива или крв на заразени животни, при дирење, сечење на месо, подготвување на јадења или само допирање. Кај сите клинички форми, после инкубација од 3 до 7 дена, почетокот на заболувањето е акутно, со појава на општ инфективен синдром, зголемена температура, треска, потење, интензивни главоболки, болки во целото тело и општа слабост. Болеста обично трае од 2 до 4 недели. Вчера ВМРО ДПМН во Скопје одржа трибина на која јавноста беше запозната со ставовите на партијата за повеќе актуелни теми и предизвици. Од трибината беа испратени пораки за она за што се залага и го планира во наредниот период владеачката партија. На вчерашната трибина на ВМРО ДПМН, која се одржа во спортскиот центар Борис Трајковски во Скопје, владеачката партија ги изнесе своите ставови во врска со актуелната состојба во државата. Премиерот Груевски најави неколку проекти кои ќе се реализираат во иднина, а ги истакна и досегашните активности на владата. Во неговото обраќање најави 6 нови инвестиции кои ќе овозможат 4500 директни вработувања. Во делата е вистината. Во проектите е вистината. Во 8,5 годишното деноногно работење за да се оствари ветеното е вистината. Во реформите,
во новите работни места, во изграденото, создаденото, корисното. Како што ние годинава, социјалната помош, наместо заветените 5%, правиме подготовки да ја зголемиме за 10%, почнувајќи од јуни годинава, за да им се помогне на најранливите категории граѓани. Да се бориш за Македонија, значи да создадеш услови земјата да ја внесеш во топ 30 држави во светот по добри услови за правење бизнис. И со помош на тоа да привлечеш инвеститори, кои како никогаш преходно ќе отворат илјадници работни места насекаде низ Македонија. Исто така сите студенти кои првпат запишале трета или четврта година, а чии семејства немаат поголем месечен приход од просечната нето плата во Македонија, ќе добијат бесплатни таблети со цел поквалитетно образование. Денеска сакам да објавам една добра вест и да кажам дека иако не дадовме ветување пред изборите, сепак деновиве работиме на планирање на еден проект со кој сакаме на сите студенти, на сите државни и приватни универзитети кои за прв пат запишале трета или четврта година, а чии семејства немаат поголем месечен приход од просечна нето плата во Македонија, која во моментот е околу 21.500 денари, да им овозможиме бесплатно да дојдат до таблет со тастатура, се со цел да им помогнеме да се здобијат со поквалитетно образование и знаење, со повеќе можности и шанси, и еднакво со оние родители чии што заработки и приходи се поголеми. Ова се само дел од активностите кои ги промовираше премиерот. Преку неговиот говор, тој ги демантираше излагањата на опозицијата. Во иднина ВМРО ДПМН ветува реализирање на многу проекти кои се во корист на граѓаните и државата. Екстерното тестирање останува, а резултатите од тестирањето нема да се одразат врз примањето на наставниците. Но додека наставниците се на листата со најголеми отстапки во оценувањето, нивното кариерно напредување ќе биде ставено во мирување. Постигната е заемно прифатлива спогодба помеѓу Министерството за образование и наука и СОНК за повеќе теми кои во изминатите месеци и половина беа предмет на интензивен и конструктивен диалог. Екстерното тестирање останува да се имплементира како механизам за зголемување на квалитетот на образовниот систем во земјата, на кој начин ќе се врши проверка на знаењето на учениците и на објективноста на оценувањето на наставниците. А истото предизвикува поголема стимулација и компетитивност кај самите наставници. Резултатите од процесот на екстерното тестирање сепак нема да имаат реперкусии врз личните примања на наставниците, доколку се најдат на листата со најголеми отстапувања во оценувањето на учениците. А при тоа, се додека се наоѓаат на таа листа, можноста за кариерен напредок ќе биде во мирување, додека обуките, односно советувањата и натаму задолжително ќе мора да се посетуваат. За наставниците кои ќе се најдат во првата половина на листата на наставници со најмали отстапувања, предвидено е зголемување на 10% на платата за наредните 9 месеци, при што по 3 последователни години, доколку наставникот се одржува на оваа листа, ова зголемување на платата станува трајно. Ке се работи на поедноставување на педагошката евиденција, така што во следните 2 години е предвидено целосно укинување на хартиениот дневник и водење единствено на електронскиот дневник, почнувајќи од учебната 2017-2018 година. Казнените одредби од законите за основно и средно образование по сите основи се групираат по тежинско ниво, но и се намалуваат за 20%. Ки има дополнителни олеснителни околности при првиот сторен прекршок, не поголема ригорозност при секој нареден. Ке продолжат преговорите за утврдување на реалните можности за зголемување на платите во образованието, а во контекст на тоа ќе се интензивираат договарањата за воведување звања на наставниците, утврдени со законот за наставници. Општинското основно училиште Ванчо Праке од Делчево, кое во 2014 беше одличен организатор на интернационалниот надпревар по англиски јазик ХИПО 2015 и годинава учествуваше во надпреварот.
Учениците се надпреваруваа во категориите ХИПО 1, ХИПО 2 и ХИПО 3. Оние со најдобри резултати се стекнуваат со право да учествуваат на суперфиналето, кое годинава на 9 и 10 мај ќе се одржи во Италија. Училиштето кое во 2014 беше одличен домакин на интернационалниот натпревар по англиски јазик за ученици ХИПО и годинава реши да биде дел од ова престижно надпреварување. Оваа година, за разлика од минатата, со тестирањето беа опфатени учениците од 4 до 9 одделение кои што учат при општинското основно училиште Ванчо Прке во Делчево. Минатата година имавме некаде околу 260 надпреварувачи, па тоа бараше многу голема организација, многу голема одговорност. Така да годинава одлучивме да организираме само за своите ученици, значи учениците од нашето училиште. Кај нас моментално се надпреваруваат 66 ученика во 3 категории. Тоа е ХИПО 1 категорија за учениците од 4, 5 и 6 одделение, ХИПО 2 категорија за учениците од 7 одделение и ХИПО 3 категорија за учениците од 8 и 9 одделение. Ако се знае фактот дека англискиот јазик во моментот го користат преку 375 милиони луѓе и е официјален во 60 земји, а воедно и на широко употребуван јазик во светот, тогаш секој добар резултат ќе биде одличен успех за Делчевското основно училиште. Тестот се состоеше од reading и listening, се уште не е завршил, ќе има и трет дел writing. Reading и listening не беа тешки, прилично беа лесни, но ќе видиме резултатите понатаму. Имавме и од учениците кои што учествуваа овде на надпревар, ученичка која што замина на финалето во Лидо ди Есоло во Италија, заедно со својот ментор, поминаа таму 3 дена, се забавуваа и постигнаа исто така солиден резултат. Инаку годинава интернационалниот надпревар по англиски јазик ХИПО се организира во 9 држави во светот, а и овој пат домакин на суперфиналето е Италија, надпревар кој што ќе се одржи на 9 и 10 мај. Фондот за иновации и технолошки развој задутре ќе објави повик за кофинансирање на грантови за стартап и спин-оф предпријатија и иновации. Заинтересираните апликанти денес на отворениот ден на фондот во Штип имаат можност поблиску да се запознаат со условите за добивање на овие средства. Денес во 14 часот во просториите на основното училиште Гоце Делчев во Виница ќе се одржи полагање за сертификат за такси возач. 33 таксисти од 9 правни субјекти на територијата на општина Виница денес ќе полагаат за такси сертификат. Во Виница ова е прво полагање на таксистите. Вчерашниот надпревар во кој фудбалскиот клуб Брегалница си ги одмери силите со фудбалскиот клуб на Шкендија од Тетово и покрај големата посетеност се заврши без никаков инцидент. Сините не постигнаа гол, но исто така не дозволија ни да примаат гол. Стручниот штаб на Брегалница, како и сите играчи, се задоволни со завршување на надпреварот нерешено 0:0. Ова е голем успех за Брегалница, кој со постигнување на овој голем бод имаат добри шанси да остане во првата лига. За Канал Плюс изјави Гоце Бојаджиев, секретар на фудбалскиот клуб Брегалница. Фудбалскиот клуб Брегалница, доколку издвои победа на средбите со Пелистер и Турново, ќе се пласира на 4-то место на табелата, со што останува во лигата без поминување во бараж. Овде е крајот на пладневните вести на Канал Плюс. Повеќе информации за настаните кои ќе го одбележат денот подготвуваме за дневникот во 16:30. Пријатен ден!